Гевгелиските таксисти и автобуски превозници 2 часа и денеска го блокираа граничниот премин Богородица во знак на револт што надлежните не им испраќаат мигранти за превоз до Табановце на српската граница. Здруженијата сепак денеска одлучија протестот и блокадите на автопатот да ги ставаат во мирување се до понеделник. Одлуката ја донеле со цел да дадат свој придонес за решавање на мигрантската криза, но не ја исклучија можноста од понеделник повторно да го блокираат граничниот премин. Донесовме одлука да дадеме свој придонес во решавањето на ова моментална состојба, на начин што ќе го ставиме нашиот протест, нашите блокади, најавени до сите надлежни државни институции, во мирување, и тоа до 29-ти, заклучно с 29-ти. Ние, значи, нашиот протест не се откажуваме, туку го ставаме во мирување, на таков начин ќе бидат и известни надлежните институции. Повеќе од две недели гевгелиските таксисти секој ден од 10 до 12 часот го блокира граничниот премин Богородица во знак на револт што надлежните ја фаворизираат македонски железници за превоз на мигрантите до Табановце. Во Гевгелија, последните месеци од 2015-та се издадени лиценци за нови 60 такси возила, а стотина возачи добиле сертификати за такси превоз.